Ве поздравувам сите вас, жртви на политичките и криминални прогони во изминатите 11 години. И кога ве гледам вас, се гледам и себе си, бидејќи јас сум дел од тој систем, тиранско владење, систем на брутална суспензија на уставниот поредок и кршење на законите, со тешки последици по судбините на луѓето. Повеќе ве гледам како сенки од Хомеровите химни за подземниот свет, затоа што никој од нас кој ги издржал притворите, затворите и семејствата наши никогаш нема да бидат исти пред и после тоа. Затоа на некој начин се чувствам и среќен што сте ги преживеале тие логори на смртта, кои за прв од македонската јавност неодамна имаше прилика да виде само еден од нив, тоа е затворот Идризово. Уште ужасни се условите во притворот, во Скопскиот затвор, Битолскиот, Штипскиот и така натаму. Надвор од сите хумани стандарди. Таму све се платја, и животот се платја, душек се платја, кревет се платја, викенд се платја и така натаму. Сите вие, почнувајќи од мене, стално во тој период се прашувавме, можна ли е правда во оваа држава? Можна ли е враќање на одземените права? Нас никој не може да ни го врати изгубеното здравје. Никој не може да ни ги врати животите на луѓето кои почина во притвор, затвор, или беа пуштани дома да умрат, за да не се расипе статистиката во управата за извршување на санкции. Никој не водеше сметка за семејствата на овие луѓе. Многу бракови се распаднаа, многу деца останаа без екзистенција. Многу деца ја напуштија територијата на Република Македонија од страх од последици по нив. Размислувајќи за тоа, комитетот формира една работна група која изработи три проекти. Едниот е амнестијата, која треба да биде милост на државата, дури и кон оние кои не сториле најтешки кривични дела, и еден чин на исправање на неправдите, но амнестијата не може да ги опати оние кои веќе ја издржале казната затвор. Нити па да санира правните последици, бидејќи има многу. Верувам, се сеќавате на случајот на починатиот неодамна од Змиско око за 120 денари, имотот му е целосно се уште блокирано, тој веќе почина. Како неговото семејство ќе живее? Има ли некој одговор? Како општество, јас сум учествувал заедно со ценетите гости овде во многу реформи од 91-во наваму. Како правевме реформи, по некоја година се појавуваше потреба да правиме нова реформа на реформите. Секој пат заборавајќи ги жртвите на тие процеси, да не ги набројаме од 91-во наваму.